Ке те земам, жено, ке напишам на оваа. Е, ао, шо ми имат вратено, еј. Ми има напишано за жена. За жена, па нормално за жена. Добро, ме откачи, ме откачи. Готово, готово, се изнервирав. Поздрав, Емилио, јас сум Никикс, не можам, не можам ништо друго да смислам. Денеска, луѓе, прво поздрав до овој што го сакаш и ти си поздравен, само да го коментираш со хештег Никиксм, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска, луѓе, шо видео правиме? Обавезно ме фолоуните на Никикс Вапер, доколку веќе не ме имате фолоунато, денеска правиме видео каде шо јас ќе им пишам на некои од моите фанови, јас фанови, јас фанови имам. Чут. Значи, ќе им пишам денеска на некои од моите фанови, фанки, фанки, не као фанки оние за јадење, туку фанки, сфаќаш? Никикс, од кај си бате толку паметен? И денеска ќе им пишам на некои од нив, ќе им пишам као, значи, тоа многу ми е гениална идеја. Ќе им пишам као типот на ќе те женам, сфаќаш? Уклучувам ќе те женам ќе им напишам. Што е најакото, значи, што е најакото. Вчера и пишав на една ќе те женам и никој не рече као не. Значи, Никикс е шмек. Никикс е класичен шмек. Така да, сабскрајбете се, станите Никикс, за и вие да сте шмекери и шмекерчина, за машкиве зборувам, а за женскиве веќе, машкиве од Никикс Фем, на женскиве од Никикс Фем. Пляс, чао, пријатно. Добро, добро, крај овде на трескање глупости. Може да преминиме на главната тема од видео. Овде сум на мојот Инстаграм, значи, 2385 имам со 20 фоловери, што значи дека Никикс е гениалец, така? Значи, така. Океј, сега, една вчера ми пиша као во типот на „Сакам да ми бидиш дечко“, сега јас ќе напишам „Ќе те женам“. Значи, нејзе ќе напишам, јас намерно и вратив колку да не биде без ич. Сега ќе, еве, и тамана уклучена е, така да ги гледам и сите одговори, леле. Јас сум овој. Ало, добро, вака, не, вака со затемнато. Или, чекај, чекај, вака, некоја шмекерска слика. Така да, ќе напишам „Ќе те женам“. Ќе те земам, уствари. Земам. Значи, то „ќе те земам“ се мисли баш на то као типот на „ќе те женам“, сфаќаш? Само што не е баш толку директно кажано, толку „ќе те земам“. Океј, да видиме и нејзина реакција да видиме. Јас се надевам дека нема фатено дечко за ова време. Значи, „Биди ми дечко, плиз“ ми има напишано. Никикс, бато. Друга, друга, друга. Друга ќе и пишам на јутуберка, ама нема да ја кажам. Така да, не. Но, добро, ова ќе ме повервити вака. Кога ќе го гледат видеово. Кога ќе го гледат видеово. Никикс, бато, ти си рип. „Ќе те земам“, така и пишам, е вака. Бам, го намалвам ова и толку. Другиов чат не го гледате. Другиов чат не го гледате, значи пуштање макс. Кога ви велев на сите да сте јутубери, вие не сакав. Види како сум застанат. Не, нормално. „Ќе те земам“. Океј. Бам, „Ќе те земам“. Да видиме нивни реакции, јас се надевам дека, опа, една имат опенет направено. Шо ви речам? Никикс кога ќе пуштит порака, немој да не видит некој. Океј, и на ова ќе напишам така. Не зез, „Ќе те земам“. Ја, значи, тоа ќе пишам на секој што ќе ми текне. Пишам на секој што ќе ми текне, така, на кој друг, на кој друг, на кој друг? Ау, немам појќе женски, немам појќе женски. Сега на ова ќе напишам. Немам појќе женски, значи не ми иде никаква идеја на кој да пишам. „Ќе те земам, жено“, ќе напишам на ова. Земам жено, жено, а таа 3 години во нејзе. Океј, друга, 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 друга. Не пишам со многу искрено, не пишам со многу, се чувам, да знаете, се чувам за 18, сигурно, на 18 години сигурно влегувам в затвор, така да немојте ми викате „Не, Никикс, не влегви“. Јас ќе влезам, а вие да ми носите портокали. Важи. Две има направено опенет, една нема направено, тоест три немат за се направено. Три немат за се направено. А видам што ќе вратат. Јас не знам што ќе вратат. Ако сега ме одбиет. Ако сега ме одбиет, јас се фрлам низ пенџере, жими се. Жими се, значи, фаќам се, фрлам низ пенџере, ни два, ни три, а не ми викате, не, немој, немој, немој да ми викате после. Една врати, абе, еднава ми направи опенет и не ми врати. Ау, имат скриншот на тоа еднава. Рип сум јас. Рип сум јас. Така да пишев на една, два, три, четири, пет. Сега ќе пишам уште на две, три, да видам што ќе пишет тие. Браво, пуштање на фанови. Никикс влегви во затвор на 18 сигурно. Значи, тоа многу ми е убаво момиче, така да мора присно. Ќе напишам „Ќе те земам“. Ќе те земам. Тоа е тоа, не пишам појќе на никој. Толку, сега ќе ги чекам сите овие да вратет. Значи, ти имат вратено три, а треба уште три да вратет. За тие три треба да чекаме можда 2 сати. Ништо чудно, не се знае кога се уклучуваат овие. Абе, шо правите вие, море, в карантин? Кажете ми вие шо правите в карантин. Добро, јас сега седам 24/7 на компјутер седам. Ако некоја ми рече као не те сакам, јас ќе скокам. Јас ќе скокам, јас ви кажувам, скокам. Шо вратет, ако некоја ме одбиет, јас скокам од пенчер. Еве, да не речете после нема да скокниш, ова, она. Сега ојме да видиме шо ќе ни вратет после 2 сати. Може ќе вратет. З. Сега се враќам на девојкиве шо вратија, затоа шо може да избришет сликава, да мислет као, а, овој нема да видит, иначе уште носам мартинка, значи јас сум дебил. Ептен сум дебил, да видам еднава шо имат вратено. Ми пиши ти, јас тебе. Па Јутубов шо праел? Јутубов отвара железни врати, луѓе. Јутубов отвара железни врати. Девојки, еј, пишете ми на Инстаграм, Ник Икс Вапер, добро, са малце сум ко печурка, ама, еве, ви ветвам дека ќе се ишишам деновиве. Најсериозно ви ветвам, еве. Пошто сум стварно на катастрофа, видиме на шо личит коса. Океј, едната врати и јас тебе. Опа, добра е, добра е малава, знајт шо требит, добро. Ова мора да заматам. Ова мора да заматам, пошо може да ја препознаите. Е, ао, шо ми имат вратено, еј. Мора ти јас да ја пуштам бацки. Сега ќе се сликам. Чекај да видите, сега Ник Икс како се парчит. Кога ќе види дека е ова стварно за YouTube. Не, не, грд сум, грд сум, у пичква. Не, зе. Значи, ти пуштив бацки јас нејс. Тоа е тоа, решена е, решена е. Океј, ојме другава. Ау, ми пише, а стварно ли? Леле, пичкуват. Не знам шо да и вратам се. А види ја шуба е, види шуба е, слатка е, мислам, вие мојте да не ја гледате, затоа што можам да јадам шотек за ова. Леле, види ја каква лепотица е, ало. Види каква лепотица е. Еј, абе, ова ме откачи мене. Ќе те земам, јас си пишам, та ми пиши, абе, па каци, нешто те снема. Добро, ме откачи, ме откачи, сега само да ја пуштам слика, ќе видите дека ќе се фрлям. Сега, значи, ќе одам ќе се фрлям. Ова ме откачи. Ова ме откачи, сега одам да се фрлам. Готово, готово, се изнервирав. Мислите, не може да се фрлям? Комшивка на ме гледат, си викат, кој е овој ретардираниов? Овој ретардираниов не е Ник Икс веќе. Еј, еј, ова две слики ми пушти еднава. Бато. Ау, ми пиша, се глупирам. Се глупирам, ми пише. Добро, еднава, еве, се кај да и треба да вратит, пошто е на опенет. Значи, овие две немат намера да вратат. Океј, во меѓувреме ми вратија уште две девојки кои што требаа да ми вратат. Ми има напишано за жена. За жена, па нормално за жена. Океј, добро, та ми врати. И оваја ми врати со порака као а и се смеит. Па никој веќе не ме сваќат озбилно мене. Никој не ме сваќат озбилно. Тоа е тоа, пропаднав јас, пропаднавте и вие. Не, лајкнете уште еднаш. Значи, ме откачија, што ме откачија. Лајкнете, парт 2 на 700 лајкови правам, вакво, значи да ви пишам пак. Лајкнете уште еднаш, сабскрајбете, се останите Ник Икс, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Ра, па, па, па и ра.